Distrikt, Civil Press Studio, intervju na Zoran Ivanov so Miroslav Pendarovski. Miroslav Pendarovski, psiholog, profesor, doktor na nauki, magistratura na psihologiji na ličnosti, doktorat na Institutu za socijalna rabota i socijalna politika isto tako na UKIM, potesno pole na naučno-teorijski i empirijsko istraživanje i angažiranje, psihološka, psihoterapijska, dlabinska psihologija, naučna preokupacija, teoretski prašenje i empirijski istraživanja od mnogu naučni, stručni oblasti, kako psihoterapija, psihologija na ličnosti, psihosocijalna rehabilitacija, razvojna psihologija, socijalna psihologija, psihologija na spijenjeto i sono, psihologija na sportot, psihološките аспекти на хуманиста, безбедноста и така натаму и така натаму. Најнако со психолог, универзитетски професор, автор, би рекол, на стручни психолошки, но и критички обштествени текстови во форма на колумни, втиснати главно во дневниот вестник Нова Македонија. Јас ке речам и поет, не знам дали е така, ке ни потврди или ке не одрече Пендаровски во текот на емисијата на Дистрих, председател на Совршен круг, тоа е Центар за психологија, психотерапија, советување и едукација. Мирослав Пендаровски, добро дојдете во Дистрих. Збор 2, пропуштив нешто, нешто кажав погрешно или нешто кажав повеќе од колку што треба? Пред се благодарам на поканата, поздрав и до вас и до сите заинтересирани што ја следат оваа емисија. Па, мислам дека кажавте горе-долу точни работи, освен она последното се насмев дека не се доживувам како поет, но знам да напишам така по некоја поема и може би, као што и сам спомнавте, да го разиграме малку тој научно-истражувачки понекогаш досаден свет со една креативна психологија на секојдневието, како би можеле сите луѓе да допрат до она за која размислуваме, нели? За да се напише нешто да се остави таква трага, како јас спомнав поезија, вие спомнавте поема, но и поемата е, нали, стих по стих, треба да се има и внатрешни пориви. Тие кореспондираат со професијата, со психологијата, со ова широк спектар гранки во психологијата, што јас ги спомнав. Па видете, секако, психологијата според некои теоретичари е централно човеко знаење, и таа се наоѓа во центарот на други 500 научни области кои ја допираат на разни начини. Еве малку дигресија во конструктивна насока. Според Ананјев, тоа е еден советски руски теоретичар, сите тие 500 научни знаења или науки или концепции ја допираат психологијата, дури и космонаутиката, не знам, дури и еволуцијата, дури и антропологијата. Така да и тоа како има моменти на инспирација во самата психолошка наука. Јас ја нарекувам во некои книги таа наука и мека наука или наука-уметност. Таа е близка и до филозофијата, и до духовноста, близка е и до религијата, близка е до дури и до физиката. Малку е мистика, така, да, психологијата во широката јавност, кога е нешто неопипливо, така е, нешто е мистично, нешто... Зошто Мирослав Пендаровски токму психологија? Интересно прашање. Затоа што може би бев еден од редките кои имал среќа низ тие развојни години во средно училиште да си го откривам внатрешниот порив или да ме допре нешто што сум го прочитал. Така да, мојата приказна е интересна од аспект на тоа дека самиот живот ми ги донесе тие некои знаци кои може би следејќи ги, нели, ме доведува до професијата психолог. Еве една мала смешка ќе кажам. Кога бев средно училиште, така сосема случајно на еден голем одмор, пиевме кафе со пријателите, нели, со соучениците, и едно девојче ми вели: „Ајде гледај ми во кафе.“ Ја појма немав дека тоа може да го правам. И сосема случајно почнав да зборувам, дека ова гледам, тоа гледам, и таа беше така малку вџашена. Како се вели, и погодивте. Па, да речам дека и погодив, барем по незини зборови. И потоа почнаа да доаѓаат луѓе и да прашуваат: „А што мислиш за мене? А што мислиш за мене? Каков сум јас?“ и така натаму. До перцепцијата е
надворешна, не може секој да биде психолог. Не може. Однатре е таа перцепција или е вака само визуелна, како вие тоа го доживувате? Па не е само визуелна, знаете, повеќе е интуитивно некое сознание, нешто помеѓу рационалното и емоционалното, нешто помеѓу екстрасензорното. На некој начин тоа може да се забележи, меѓутоа не секогаш на прва. И чудно е да се објасни тоа, сега веќе зборуваме за, ајде да речеме, условно кажано, родените психолози, нели, ако се создаваат тие низ воспитно едукативниот процес. Ова родините, родените термини, тоа е талент за некоја професија конкретно, еве? Па секако, јас верувам дека е талент за, може би, не конкретно... Не може секој да биде, тоа се... Апсолутно, знаете како, како што не може секој не се да учи се, не е само до книгата. Секако, далеку е вистината од тоа дека е се до книгата, тие човекови некои квалитети или фактори како особености на личноста, например, пардон, приемчивост за емпатично слушање, емоционална зрелост, интелектуална виспреност, некоја прецизност. Спомнавте кафето, ова на прв поглед умеете да процените личност? Вака малку се карикирам јас. Да, ако, мислам, мене ми годи кога сме така интердисциплинарни, нема никаков проблем, но... Ајде да речеме дека е тоа... Со овој ќе правам муабет, со овој може да се дружам, со овој во старт не си кревам цит. Во таа е смисла прашувам. Ако ме прашувате за персоналните афинитети, апсолутно во приватниот живот помага тоа сознание за психологијата. Е сега, често струи таа некоја стереотипна флоскула или феномен дека психолозите се разбираат, тоа прво не е точно. Меѓутоа, би рекол, добрите психолози имаат една способност да направат помалку грешка во таа така наречена прва импресија. Иако социјалната психологија покажа во истражување дека првата импресија често лаже. Тоа е еден познат феномен, еве, можат и луѓето што ќе следат емисијата да го проверат тоа во секојдневниот живот. Например, сигурно сте забележале дека многу луѓе кои се допадливи на прва, многу често потоа се разочаруваме во нив или нашата перцепција се менува поради нивното однесување или нивните мотиви. Меѓутоа, генералната перцепција или генералниот став за некого и тоа како покажува некаква основа, некој бекграунд за прашањето дали сум јас спремен да ги разбирам луѓето. И прво нешто е разбирањето, знаете. Бидејќи јас сум, условно да речам, политички новинар со години и сакам да ве прашам, иако имам подолу прашање околу политиката и психологијата, ова кога рековте на прв поглед, нема да ве прашам за вашиот впечаток за мене на прв поглед, бидејќи јас не би сакал да се разочарам на овие години сега од самиот себе си. Но ќе ве прашам генерално за политичариве. Се појавува лик на политичката сцена нов. Остава впечаток некаков. Потоа се разочаруваме. Тоа ли е тоа разочарување кога гледаме дека една зборува, друга прави, дека не е тој што за кого сме замислували, дека има таа сила, енергија, честност да спроведе некакви процеси за општо добро на сите. Дали така ги прецепирате луѓето и вие како? Дали е тоа некоја деформација, да речам, професионална, кај Пендаровски? Може би во некој процент, иако сметам дека не припаѓам на тие психолози кои везден психологизираат, дури тоа и не ми се допаѓа, сакам да бидам тој што сум надворот од мојата работа. Меѓутоа, загатнавте едно диалектичко прашање, еден феномен, сложена појава, кога перцепцијата на политичките активисти, на политичарите во прашање. Значи, тука мора малку пошироко да го погледнеме тоа поле. Зошто? Затоа што, прво, политичарот е јавна личност. Личност која постојано ќе биде изложена на љубопитните очи на гласачите, на публиката, на сопартијците, на медиумите, на оние луѓе што се од спротивните политички групи и така натаму. И сега, од човечки аспект, би можел да сватам зошто повеќето политичари на еден начин го зацкриваат, може би, своето персонално јас. Гледаме разни политичари, некои од нив не се либат или не стават граница помеѓу она што е приватно јас и јавно јас, мислам дека прават лошо прво за себе, затоа што знаете како
луѓето не умеат да разликуваат да, баш секогаш. Да, или треба да видат тоа што се. Не, не, во или едно сте, пред нас јавността, друго... Не, ке го објаснам феноменот, зошто е така. Прибидејќи се работи за јавна професија, ние треба разликуваме што е тоа јавен селф или сепство од приватно сепство. Ако ги земе дипломатите, вие сте многу повеќе во таа област и многу подобро знаете од мене дека тие речи се никогаш не го покажуваат она приватното, меѓутоа ми се чини дека политичарот кој е искрен наоѓа начин она што го работи да биде поврзано со квалитетите на неговата личност. Ако да, е етичен... да вулгаризира. Занаете и секој занаец има правила? Па, може спомнате да се каже. Дипломати или ова нашиве дневни политичари? Предпоставувам дека е занаец. Меѓутоа се работи и за лична свесност. Зато што, само да се доискажам, знаете како? Моментот кога ние прикажуваме едно нешто, носи одговорност, што ние по некој време ќе сториме со тоа што луѓето го слушаат. Без разлика дали ние имаме кратко помнење, како што се вели или не, луѓето сепак помнат. И тоа ги повредува. Затоа сметам дека балансот помеѓу она што сме, со одредена граници и самозаштита пред јавниот дискурс, нели, луѓето што не следат, е најдобра комбинација. Убаво рековте, сепак и во таа јавна персона, здраво е да постои нешто што ние го носиме и го еманираме како личности. Пендаровски, имате ли впечаток барем дека политичарите консултираат експерти од ваша област кога влегуваат во најавна сцена? Мислам дека тоа многу редко, скоро не постои. Им препорачувате? Апсолутно. Знаете, тоа е една горлива тема. Ние живееме во едно подземје кај што ние сме стручници за се, од политички аналитичари, па до занаечи во стилот... И селектори на репрезентацији. Да, вие поправив машината за перење, ако сакате и телевизора, знаете, и затоа нема долго вечност тоа што е поправено. Ке ве вратам сега на стиховите. Јас спомнав поезија, вие рековте поема, поеми. Ке ми дозволите... Верувам, не верувам. Верувам во неверните, оти се реални и можни. И констатирате. Имам недоверба во верувањето. Професоре Пендаровски, вие верувате или не верувате? Би рекол, верувам во неверното. Значи, ако ние веруваме во неверувањето, тогаш како можеме тотално да веруваме во тоа верување кое верува во неверното? Малку играм сега со зборови. Да речеме дека верувам, ама многу внимателно, и тој текст е напишан токму за да ја покаже диалектиката внатрешна на меѓусебната доверба меѓу луѓето. Зато и таму стои дека верувам во неверните, затоа што е многу човечки да се биде неверен во некои работи. Тие се поприродни од другите, од лажливите? Па да знаете како, довербата се стекнува и се гради. А ние со недоверба се раѓаме. Од утробата на мајката, која е заштитничка и топла, ние одеднаш излегуваме во еден студен, непредвидлив и опасен свет. Добро, какви сме во тој свет? Лицемеријето е доминантно? Може кога да велите, може да се каже, верувам, ама не верувам. Може да се каже да, и таа песна посочува да бидеме внимателни во дозволувањето некој или нешто да ја заслужи таа доверба, да не биде тоа што велат младите сега по дефолт, затоа што јас те сакам, па треба да ти верувам. Добро, човечки да се прикажуваме такви какви што не сме? Цивилизацијски и културолошки луѓето постана научени да се прикажуваат такви какви што не се. Ако го цитираме Фройд, што од пред 100 години тој вели, културолошкиот напредок и цивилизацијските придобивки имаат и своја лоша страна, а тоа е дека не оддалечуваат од собствената природа. Значи, ние денеска сме толку многу заплиснати со светна информација, контакти, мораме да се пазиме од се и се што, па природно е луѓето да создаваат повеќе одбранбени механизми, меѓутоа цената за тоа е многу голема и се нарекува човекова автентичност. Затоа ние се помалку вистински се љубиме, вистински се расправаме. Така да прашам, спомнавте, љубиме. Пишувате во вашите текстови дека сепак, или заклучувате на крај, најдобрата терапија е љубовта. Нели е тоа клише? А нели клишејата се еволуцијски создадени од големите вистини низ вековите?
Тоа е клише. Исто како што е клише, нели, дека осамеността боли или... Знаете како? Ако гледаме клишето од аспект на една формална злоупотреба на клишејата, тогаш кога не знаеме што да кажеме, во право сте, клише е. Меѓутоа, ако размислиме, сите такви фрази и флоскули дошле на овој свет после долги потврди во реалноста. Точно и затоа верувам дека вистинската порака на таа реченица е точна, меѓутоа диалектиката на љубовта, која може да биде и лажна, и неавтентична и лицемерна, го проблематизира тоа клише. Тој поем некако како да не го вади и никој од уста, гледаме и по медиуми, и по разни забавни програми, да, не знам. Да, се злоупотребува тоа. Дали авторите на тие изреки се свесни за терминот, па е многу вака како пердуви се расфрла левтерно, или кога еден психолог, како што е Пендаровски, тука ќе открие што е, дека е само флоскула без вредност? Да, погодивте во центар. Да речам, да, токму и моите мотиви да пишувам за општо познати вистини, колку што се проблематични, затоа што знаете како, тоа е исто како да објасните дека белото е бело и зошто е бело, или небото е бескрајно, зошто е бескрајно. Тие работи кои се подразбираат сами по себе или се труизми, некои аксиоми сами по себе, најтешки се за објаснување. Меѓутоа, мојата мотивација да пишувам за нив е толку тоа што реков, се тешки за објаснување, се примаат такви какви што се. Треба да субјектот да умее да ги прими. Апсолутно. Значи, знаете како? Тоа клише може да звучи две различни работи. За човекот кој тоа не го разбира, тоа е само една злоупотреба или прагматизам, да се изразам вака американски, односно функционалност. Луѓето ја ставаат во функција таа реченица, сакајќи за себе да прикажат дека ги љубат другите, дека се алтруисти, дека треба да им веруваме и така натаму. Добро, тој поем генерално се употребува за релација меѓу два субјекта. Жена кон маш или маш кон жена, или не знам сега во помодерно време и разни други ситуации, но да. Затоа реков меѓу два субјекта. Па знаа да се употреби несреќна љубов. Е сега, љубовта или несреќната љубов, која е доминантна од искуството што го практикува Пендаровски? Така, така. Моето искуство покажува дека многу е близко до вистината, оти правите љубови се најчесто фатални или ајде да кажам во крајна инстанца несречни како краен производ, ама како процес вистинските љубови се најпрекрасното нешто што некој човек може да го доживее, тоа вдахновение. Но резултатот на тоа е многу опасен, нели, тука Шекспир, се граничи со некој вид патологија ли? Па видите, ако веќе влеземе ја вака лаички. Не, убаво си кажавте, ако влеземе малку во тие некои форми на љубовни односи, да речеме, ова што го зборувате многу блиско меѓу манија и ерос. Ако еросот е една страствена љубов меѓу двајца, полна со емоции, со разбирање, со страст, манијата секогаш е како сестра, како гениалноста и лудоста, знаете. И многу лесно човекот може да скрене во она што се нарекува патолошка посесивност. Добро, како да останеме на земја? Што предлага професорот, доктор на науки и психологот Пендаровски? Много едноставно. Да се љубиме повеќе, поискрено, па макар тој болело. Тоа е мојата препорака, зашто друг пат нема, знаете. Па психотерапија. Кај нас се уште е табу. Како стигма се доживува. Па не би рекол. Полезна ли е? Много. Има ли се повеќе интерес за разлика од порано? И која е причината? Тоа ме интересира посебно во овој дистрикт. Зошто луѓето бараат се почесто помош од психологи и од психијатри? Така, во вашите прашања се содржи голем дел од одговорите. Прво, не е веќе толку баук како што беше. Новите генерации многу полесно го прифаќаат одењето на психотерапија, а и зошто да не, како што одиме на стоматолог редовно или проверуваме крвна слика, така и нашата душа и незините внатрешни органи, нели, треба да функционираат. Се помалку е баук, пардон, луѓето се повеќе барат, посебно последниве две години, затоа што ковид состојбата, велам состојбата и не е тоа ситуација, долго трајно е, ковид кризата, кај многу луѓе откопа некои потиснати патолошки феномени, некакви можности за
доживување ментално расстройство или во најмала рака поминување на некоја емоционална криза. И мислам дека психотерапевтите се повеќе го заземаат местото на тој така наречен медицински модел, психијатарот, со должна почит, ние многу соработуваме едни со други, меѓутоа многу луѓе открија дека разговорот, емоционалното прифаќање, со психолог, разбирањето е многу позначено од хемискиот баланс по некоја што ќе се постигне со психофармација, кој тоа е необходно напати. Но во секој случај се менува тој концепт и луѓето ја менуваат перцепцијата, затоа што, еве, да го цитирам Фриц Перлс, творецот на гештал терапијата, една од најраширените кај нас и во светот, вели, психотерапијата е толку гениална што е греота да ја користиме само со луѓе кои имаат психички пореметување. Тоа значи дека таа подразбира и личен развој, таа пред да дојде до свесност и така. Терминот го спомнавте, пореметување психички. Може ли секој сам да си биде терапевт? Или потребна е ука? До некаде, меѓутоа тоа зависи од многу фактори, како нивната свесност, свесноста на луѓето кои поминуваат низ тоа, дали имаат социјална поддршка во семејството, во околината, во работната атмосфера, дали се сами и така натаму, така да не секогаш е тоа доволно да бидеме терапевти сами на себе. Сега ќе ве вратам, Пендаровски, малку повеќе на, не мора да го доживете и не би сакал да доживете како лично за вас, но вас ќе ве цитирам. Веројатно кога пишувате, мислите и на себе или од себе кон другите, кон поединци или заедницата, велите вака. Вашите стихови се со или без реторика, еве на пример, вчера го сонив злото како ми тропа на врата. Нели е мрачно ова малку од една структура човек, од еден научник кој треба да испрати од себе оптимизам? Знаете што, оптимизмот е многу силуван последниве декади, многу површно и погрешно се сваќа и понекогаш е толку неоправдан што луѓето повеќе се разочаруваат ако им дадете куп хвалоспеви, што викаат хрватите, или оди на радоста, отколку да им покажете една релативно нихилистичка екзистенцијална нота дека животот сепак е окей да се прифати со скепсис. Нихилистичка или реална во крајна линија? Па да, видете, во овие околности наши балкански па и македонски. Па да, ако навлезете малце повеќе во моите текстови, пошто ова е са изваден од контекст како дело, та точно знам за која песна. За да го ставиме во контекст. Не, во ред, сосема е во ред тоа, луѓето може да си го толкуваат тоа и како парче извадено од нешто, нели? Тука секој има право. Точно таа песна зборува за доброто и злото кои се толку блиски понекогаш и толку замаскирани, а меѓутоа фактот кој суштината и вистината го покаже дека злото е моќно затоа што е многу гласно, а доброто често пати е скриено, па треба сами да го откриваме, знаете? Тоа е како разлика меѓу среќата и тагата. Среќата, и која ќе ја кажеме, е нешто ветропиресто кое треба да го чуваш за да не го изгубиш. А тагата е тешка, а инхерентна на човековата природа, и она стои долго во нас. Среќата е нешто кое навистина бара многу посветено за да ја добиеме. И тоа е мигновено чувство кое не може вечно да трае. Затоа е таа борба, нели? Велите, луѓето со најниска самодоверба најмногу сакаат другите да ги држат до себе. Така, и најдобро ги држат. Тоа не се баш обични луѓе. Предпоставам кога оваа мисла сте ја метнале во печат како траен белек, нели? Останува отпечатено, тоа го кажал професор Пендаровски. Зошто имаат потреба тие луѓе? Предпоставам мислите на јавни личности или предпоставам мислите и на политички личности. Зошто имаат потреба да држат други луѓе околу себе? Што е, кој не води во општеството? Кој не ја крои политиката? Кој не ги решава судбините? Каков карактер луѓе се тоа? Имате ли некој општ печаток, не барам поединечна анализа за актуелните политичари? Говорите, политичките личности се само дел од луѓето за кои ова е пишувано, се разбира. Ова е пишувано на едно општо човечко ниво и сакам да го објаснам во реченица две, затоа што делува парадоксално, знам. Некој со право ќе се праша што му е сега на психологов, луѓето со најниска самодоверба. Јас се прашав, затоа и го постави прашањето, да, и го извлеков ова. Да. Еве сега ќе ви објаснам. Затоа што низ праксата сум открил дека луѓето најмногу го бараат
и го импонира тоа што најмногу им недостига. Значи, луѓето кои не чувствуваат моќ и самодоверба, најмногу имаат потреба да импонираат прво, за да го заскријат тој недостаток, второ, за од надворешната околина да го добија тоа што не им фали. Така да луѓето со ниска самодоверба, особено ако се јавни личности, потајно, подсвесно, нивна мотивација е да го да добијат глорификацијата на околината и со тоа да ја зголемат собствената самодоверба која им недостига. Знаете како? Ние бараме храна само кога сме гладни. Ситиот човек, нели, познатата поговорка, ситиот него верува гладниот. Е, сега што се случува? Зошто се они така опасни за околината, таквите луѓе? Затоа што се они во една психологија на жртва влезени, каде што никогаш одговорноста не ја прифаќаат за своите дела, затоа што секогаш имаат изговор дека некој друг е одговорен за тоа, дали е судбината, тогаш се наметува прашањето, тие другите, врз кои се подпира таа личност, што тие прават там? Па, тоа е прашање за нив. Најверојатно и тие задоволуваат некоја своја потреба. И знаете како сега, ако го спомнавме веќе политичарот како персона, како јавна личност, тој се храни исто како и пејачот и спортистот со аплаузите на публиката. И сега тој... Со тапкање по рамо? Па и меѓу другото и со тоа. Или тапкање по рамо, по некојаш и тапкање со материјални средства и така натаму. Се тоа е заедно. Ова го прашав и во контекст на македонските политичари. Генерално, имате ли суд за нив на денешниве, вчерашниве, може би на некои утрешни, во однос на, предпоставам, следите и актуелни случувања, вести и така натаму? И каде вака глобално е некоја оценка од тој психолошки аспект на кој профил е генерален на нашите политичари? Ако не правите политичка кариера, нема ни да ви се... Не е ни важно, нема да ви се наутат. Но па ако имате амбиции за политичка кариера, може и ќе ви помогне оваа оценка. Има цела една област, се нарекува политичка психологија. Да. И тоа е многу интересна област, да се разберем. Е, сега да бидам конкретен, да не должам. Па видете, профилот на македонскиот, на прототипот, или на типичниот македонски политичар, мораме да го согледаме од една поширока национална, социјална, историска, па и обштествена парадигма. Прибидејќи македонските политичари позади себе го носат товарот или чувството дека доаѓаат од мала средина, која, еве, гледаме, е многу оспорувана, негирана и така натаму. Особено политичарите од македонска националност, македонска провиненција, во смисол дека ете идентитет, територија, се друго што ни се негира. И сега, знаете, кога тргнувате од една позиција да браните една мала средина, најверојатно затоа и македонските политичари, многу од нив, не сите, носат едно чувство на снисходливост во себе. Јас би нарекол, мислам дека македонските политичари ретко импонираат самодоверба, вистинска, и дури и со телото, ако ги погледнете, ретко импонираат гордост. А мислам дека на овој народ му е потребно да го водат луѓе кои ќе импонираат една форма на сигурност. Знаете? Добро, што е реално то? Се може ли со пушка против тенк? Или лажна гордост? Јас гордост, а стои нека организација што се вика Бриселска Европска Унија, не? Ве разбирам. Видете, многу е полесно да стоите во еден тим кај што е позади знамето на USA, така? Или на Кина. Тоа, јасни сме со тоа, во право сте. Меѓутоа, кога велам импонирање на гордост, тоа значи дека тој политичар е свесен за собствената вредност и искрен во тоа што го застапува. И тоа и треба на нацијата, тоа мислам дека и треба. Масовно само чувство, знаете, само доверба. Не зборувам за лажна гордост и мафтање со перија пред топови, зборувам повеќе за тоа дека перцепцијата за собствената држава странците ја примаат преку нашите јавни личности. Знаете, ако вие имате спортисти што се плашат да шутнат, така, или политичари, да дадат, или политичари кои покрај Бајден или не знам кој седат вака згрбавени, тогаш, иако има и чесни исклучоци, се разбира. А за нас гласачите, обичните граѓани, какви сме ние овде во оваа наша заедница? Како општество? Па и македонците само, ако сакате. Не е проблем, мислам, ја верувам во тој... Зашто кога велите политичарите се вакви или онакви, тие произлегуваат од
Така е. Од нашиот круг. Точно, и ние сме можат слични. Можат ли да бидат различни? И ние сме слични многу на нив. Значи, прво, ние имаме еволуциски една фалинка поради нашата чудна, тешка, мачна историја, да ние сме немале доволно време да созрееме, прво, знаеме, никако парламентарна демократија, меѓутоа и да созрееме како карактерни битија. Испрекршена историја, знаете, жртви постојано, тоа не е оправдање. И се македонскиот граѓанин мора брзо да напредува. Нели? Притисоци од една страна, од еднаш имаме држава, независни, се тоа и се тоа, иако тоа води назад 70-80 години во 45-та како устройство. Тоа брзо да напредува е опасно и брзо да не согорува, нели? Па знаете како, брза кучка слепи кучиња раѓа, вели народната. Меѓутоа да поентирам, најверојатно македонските гласачи сме збунети, исто како и нашите политичари често пати. И мислам дека кај нас постои еден концепт да се гласа колективистички за политичка партија, за идеологија, а не толку за личности. Тоа многу аналитичари го зборели, секогаш сум се согласувал со тоа. Меѓутоа, за да гласаме за личности... Треба да има личности. Така е, прво едно тоа, во право сте. Второ, политичките партии треба да се либерализираат натре во себе, за да можат тие личности, нели, малку индивидуален аспект да покажат. Добро, така, имате ли вие свој профил, вака, како стручен граѓанин, да кажам, свој профил психолошки на македонски политичар? Што му треба на ово општество, на оваа заедница? Каков тип? Некој, не мислам, на Шварценегер или, не знам, на Рамбо. Да. Па добро, Шварценегер беше гувернер на Калифорнија, да, за малку и председател. Во два мандати, мисля, че... Само не беше нативен американец, нели, за несреќа него, австриец. Еве, направил некоја глупост, нешто со враќајка, некоја пизарна, нешто да не да. Таа славата ги удрила во глава, нели, да се насмеја. Се случува, на секому се случува. Сигурно, сигурно. Па знаете како, профил кој јас би го сметал за... Како да претпознаеме водач? Па, по многу карактеристики. Прво, преземање на одговорноста. Вистинските лидери никогаш не ја префрлаат одговорноста на толпата или на лошата судбина, или не ми беше денот, знаете, или видете тој пред мене што правеше. Тоа постојано го слушаме кај нас. Постојано. Значи, сега јас не можам нели да работам затоа што некој крадел или заборавил нешто да направи, или не го направил. Значи, треба да погледаме дека може лидерот... акциите паралелно се движат и да констатира кој како крадел, но процесите на нешто целосно се се согласувам. Значи, политичар кој држи до себе прво зрачи со една одговорност и капацитет да ја носи таа тешка функција. Како човек и како психолог многу добро предпоставувам и разбирам како е можно да се чувствуваат тие луѓе под толку притисок. Еве малку од добрата страна ги погледнеме дека се они ипак топлокрвни битија кои имаат своји фамилии и своји проблеми. Понекогаш треба да ги разбереме, меѓутоа знаете како, одговорноста што ја преземале, а за која не биле свесни, носи големи последици за народот и за нив. Ми го земавте прашањето, кога се влегува во политиката или кога се зазема функција доброволно, врз основа на, не знам, избори, резултати или некакви кадровски решенија, имаат ли право по тоа да се жалат ова што рековте? Дека им е тешко, дека празен бил буџетот, дека, не знам... Најверојатно немаат. Прашањето ми е, зошто не остапуваат? Може човек да се излаже во живот? Може ли да каже благодарам, не сум за овде? Доаѓаме до она што... Многу ретки се тие примери. Тоа ме тера, што е, ги мамили политиката е посебен свет во кој магија ли е? Ќе ви кажам, многу прецизно ќе ви одговорам. Многу луѓе по мене погрешно перцепираат дека парите или не знам што, материалното е главниот мотив да се остане во политика. За некои политичари најверојатно да. Меѓутоа, јас се враќам наназад што е во теориите на Фридрих Ниче, а практично лично сметам дека многу поголем афродизијак е моќта. Значи тоа неописливо чувството на моќ, тргнувајќи од тоа дека еден политичар познат лик. И тоа не е само за политичари, тоа и уметници го користат, и научници што се популарни. Полесно завршуваат работа, луѓето им прогледуваат низ прсти, имаат поволности овде, онде. Е, сега застанете ве молам тука како психолог. Тоа значи дека не може секој, спомнавте и естради, уметници и политичари, не може секој да спортисти може би врни, не може секој да го понесе творот на славата.
ја нема таа конституција ментална. Секако, апсолутно сте во право. И тука доаѓаме повторно до тие некои етички принципи што секоја индивидуа ги поседува. Некои луѓе, што за жал се поредки, која ќе почувствуваат таков морален терет, на кој не може да одговорат, знаат да се извлечат од таа позиција и да кажат... Елегантно, да. Да, јас не се чувствувам спремен за ова и не можам едноставно и мене лично тоа ми е многу почесно. Може ли психологот и психиатрот тука да помогнат? Ако има комуникација, контакт, да побараат помош или не се свесни за... Да, видите, многу, таа област е многу запоставена, значи, тука и за спортот истото се однесува и за многу области во нашата земја. Што се случува? Значи, таа една мегаломанско, омнипотентно чувство на семоќност е многу лажливо нешто. Не само што треба да ви кажам, туку и големите лидери, од она малку што знам, например, Владимир Путин, или не знам кој друг сега не ми текнува некој европски политичар, често користел психолошки совети. На познати психолози кои работеле дали во нивните кабинети, дали биле стручни лица кои се користени, затоа што тука има мноштво од појави во кои психолозите може да помогнат. Дали се работи за трема, несигурност пред јавен настап, говор на тело, па дури и концепцијата на тоа како настапуваме. И тука, ја не знам зошто никој кај нас не помисли... Тоа се несување на моќ. Често завршува со личен крах, неуспех. Па знаете како, ако рипнете превисоко, а не можете да се дочекате... Ќе паднете посилно. Ќе паднете, тоа секој треба да си го носи како собствена карма некоја. Затоа што моќта е сладка, меѓутоа последиците од моќта се секако големи. Ке ми дозволите пред крај на... емисијава еднаш два пати да ве цитирам со уште еден-два од вашите текстови кои се предпоставам и многу читани и многу анализирани. Велите вака, големите луѓе се мали пред светот и нивната самодоверба е во нивните петици, зашто тие никогаш не се сигурни во ништо, особено не во својата великост, која намерно не ја прикажуваат за другите, за да се чувствуваат исто така важни, дури и кога тоа воопшто не се. На кого по-конкретно мислите кога пишувате, на кој профил луѓе некој ви дава инспирација за овие констатации? Ве прашувам како психолог, нели? Да, видите, најчесто, скоро секогаш јас пишувам општо за човекот, меѓутоа во ред можеме да го ставиме во врска со... Зборувам овде за луѓето кои се големи без разлика со што се занимаваат. Затоа што големи луѓе и мали луѓе има секаде. Нели? Кога велите големи, мислите на, еве, во машки род, на джентлемени? Повеќе мислам на квалитетни луѓе со доблести, кои немаат потреба да докажуваат кои се и какви се, затоа што нивните дела зборат за нив. Немаат дневна потреба. Немаат никаква дневна потреба, нивните дела зборат за нив и тие воопшто не патат од комплексот на инфериорност, за да мора да се величаат како би се чувствувале подобро. Е, сега, вториот дел од тој пасус покажува дека таквите луѓе носат една хуманистичка црта и преку својата скромност и избегнување на импонирање на моќ, дури понекогаш им помагаат на другите да се чувствуваат добро. Например, психолозите се дел од тие луѓе, барем оние добрите. Затоа што тој хуманистички концепт дека ние сите сме квалитетни на некој свој начин, на некои луѓе навистина им треба. Меѓутоа, они што го немаат тоа доволно, а имаат за себе некоја грандиозна слика, е тие импонираат со само изјави колку се големи. Знаете, во една рака, верувам, ќе се сложите со мене... Тие мора да се појават и да се наметнат. Да, меѓутоа, ако станете свесни за тој императив сами да си ја правите својата слава, го добивате после она бедно чувство дека тоа не е баш така во реалноста. Големите луѓе од аудиториумот добиваат фидбек, и нив не им е потребно собствено величење како би се искачиле негде. Туку они дури се претвараат во скромни битија кои помагаат на другите малку да бидат повеќе. Така, би ве замолил за уште едно толкување, ако дозволувате. Велите вака, па какво е времето во кое живееме, се прашувате и констатирате. Во ова невреме за вистинските умови, значи во ова невреме за вистинските умови, многу ме интересира кои се тие вистински умови, кога некакви си самонаречени психолошки знаци држат предавање, мотивацијски говори, некакви обуки,
во кои не разликуваат емоција од чувство, карактер од темперамент, црта на личност од карактер на црта, навики од интерес и така натаму и така натаму, притоа звучат како да е тоа единствената вистина над вистините. Мислите на парапсихолози некакви или бајачки во психологијата и бајачи или на луѓе кои едноставно мислат дека може да се занимават со ова за кое сте вие доктор на науки? Мислам на сите луѓе кои неквалитетно го прават тоа што некој прават. Некој ви е изнервирал, предпоставувам, за ова да го напишете. Да ви кажам право, не се сеќавам кога го напишав тоа, но кратко ќе одговорам. Се однесува тоа на сите луѓе кои не го прават автентично и квалитетно тоа што го прават. Дури и кај парапсихолозите, ајде случајно да кажем и кај луѓето кои се видовити по некоја линија. И таму имате автентични и неавтентични, нели? Некои мамат, некои не мамат. Но дело тоа се однесува на сродните профили на психолозите кои се обидуваат да го носат товарот на луѓето кои навистина години и години поминали учејќи го тоа. И денеска, знаете, во тој fast food living, едноставно луѓето ќе прочитаат две книги, ќе поминат курс од два дена и веднаш држат предавања, продаваат љубов, мотивацијски говорници си. И тоа лепи публика? Лепи, ама само на почеток. Кажете ми, заработуваат некои на тоа? Хо, предпоставаме ка некои добро заработуваат. Или само медиуми се користат за забава повеќе? Видете, има и тоа, меѓутоа како да ви кажам, јас верувам се уште, колку и да изгледа тоа наивно, во тоа дека квалитетот порано или покасно излегува на површина. Така. И тие, извинете, тие луѓе привлекуваат внимание на почетокот, обично се маркетиншки добро подковани, има добри реклами, тоа е бомбастично. Извинете, ама не можете вие да рекламирате... И разни исцелители. Да, не можете да лекувате вие психолошки проблеми со реклами од типот имате депресија, дојдете кај нас, така се продаваат чевли, а не душа, нели? Почнавме со шолја кафе, нели? Да. Има ли нешто вистина во празната шолја турско кафе? Сегде или зависи од квалитетот на кафето? Сегде има психологија, ама... Се шегувам, сакам да... Убаво се шегувате. Сакам да ве... Да, секаде има психологија, кој како прима и толкова, предпоставувам. Сакам да го искористам вашето присуство и да ве злоупотребам да пуштите една порака, онака стручна. Ова пандемијава, малку сите не уништи, не депремира, не... ќе остава последици, ќе оставили последици, што прогнозирате и како ве лекот за секој индивидуално? Па, би порачал да него изгубиме топлокрвното во нас. Кога велиме физичката дистанца не значи социјална дистанца, јас со тоа не се согласувам. Значи и тоа како, зашто социјалниот контакт во голем момент е и физикус. Еве, замислете ова емисија да ја правевме онлайн, немаше да биде така, да речам, жива, интересна, отколку кога ние двајца сме овде, ја ве слушам, вие ме слушате. Па, пораката е да го зачуваме она малку доверба во себе и едни во други, да бидеме свесни во какво време живееме. Помага ли оваа пандемија да разбереме дека животот има една поинаква вредност отколку до сега, или се заборава брзо, ако ова помине? Ке заборавиме ли сите брзо се? Па видете, ако идеме историски назад, нечем да бидам песимистно, помина и чумата, и вариола вера, и лепрата, и сидата, меѓутоа ние се уште како човештво не. Има поединци кои се освестуваат, да, меѓутоа како човештво, како екумена, не верувам баш дека би сакал да грешам. Така, сте напишале или грешам рецепт за среќа, тоа е тест некаков. Ајде во дистрикт, можат ли гледачите сами нешто за едно прашање, две да се истестираат? Тоа е малку шеговито тест. Имавме еден убав обичај, ето уште пред 10 години во Нова Македонија тоа беше, да пишувам рецепти еднаш годишно за Нова година и остана некако неколку пати. Меѓутоа, шегата е сериозна. Тие тестови повеќе се однесуваат на малите убави работи кои се најблиску до тоа да се почувствува и дефинира среќата, оти е таа многу тешка за дефинирање. Од друга страна, тука е некаде? Секојаш е тука некаде. Нас? Секојаш е тука некаде, ама таа често пати како сенка, знаете? Ако ја бркате, нема да ја фатите. И тие рецепти се многу интересни од аспект на тоа дека се као форма на оброци, кои,
кои некаде луѓето би требало да си ги најдат како убави мали нешта за усреќување. Да, но велите во наслов на една колумна, утре може би и нема да дојде, мислите на среќата. Што ви е порањата? Што ни порачувате нам? Тој текст не е за среќата, тој текст е за свесноста за сега и овде. И буквално зборува дека ако пропуштиме некои моменти, може би никош нема се вратат. Внатре во текстот има една интересна приказна, што јас ја чув одамна, ќе ја кажам во една реченица. Момче и девојка биле во парк и се засакале и момчето испраќа девојката на врат и она му вели, нели ќе ме бакнеш сега. И он вика, сега не е правиот момент. И она се врти и му вика, а што ако утре ја не сакам? Значи, таа ташна приказна од мојата тераписка работа многу е вистинита, да, затоа што правите моменти. Момчето па тој ден не сакало. Па да, меѓутоа, тоа е склоп на околности и одговорноста сепак е негова, затоа што ете... Него професоре, доктор Пендаровски, која е во моментов вашата теоретска научна преокупација? Работите нешто, пишувате? Ајде да завршиме со вас. Да, пишувам цело време, работам пракса, истражувам. Последниве десетина години создадов и свој метод во тераписка работа со соништа, тоа ми е голем интерес. Теорија и работа со соништа, издавам текстови научни во едно реномирано списание International Journal of Dream Research, тоа е едно од двете најквалитетни списанија специализирани за психологија на спиење и сонување, тоа ми е интерес. Секако истражувам напати и во разни други области како психологија на личноста, теорија на психотерапијата. Така, во последно време се занимавам и со овие социопсихолошки прашања од кризата и слично. Ми дадовте идеја ова хороскопот, има нешто или забава? Да ви кажам, не сум јас баш овој меродавен, ама како што предпоставувам, астрологијата има повеќе, а хороскопот невен, барем така ми кажа, не треба многу да му верувам. Спомнавте со ништата, по таму ми се наметна ова. Да, луѓето сакаат да има толковници, ама нема толковници. Соно треба си го протолкува секој сонуваш, заедно со стручњак, тоа е тоа. Животот е толковник? Па е. И тоа каков, само што он не прашува за пардон, него ви удира за ушки. Па сега вие како се браните, тоа е друго. Но затоа е тука психологијата. Така е. Дистрикт Цил прес студио, Мирослав Пендаровски, ви благодарам. Благодарам и вам.